Подпредседателот на САД Џо Бајден пристигна во Србија. На аеродромот во Белград Бајден беше пречекан од премиерот Александар Вучич. Посетата доаѓа на само неколку денови откако беше избрана српската влада. Американскиот подпредседател во Србија се среќава со премиерот Вучич и со председателот Томислав Николич. Потоа заминува за Приштина, а на Косово ќе остане два дена, велат тамошните власти. Утре таму ќе се сретне со председателот Хашим Тачи и со премиерот Иса Мустафа. Предвидено е Бајден да ја посети Турција и Балтичките држави на својата последна турнеја во странство како подпредседател на Соединетите Американски држави. Во источниот украински град Маринка, во близина на градот Донецк, ноќеска се водеа нови борби. Украинските владени сили разменува оган со проруските сепаратисти, но нема пријавено жртви во најновите судири. Војниците велат дека и двете страни ги држат своите позиции веќе неколку недели. Новите препокувања се последни во низата прекаршувања на договорот од Минск, склучен минатата година за прекин на огнот. Најмалку 70 куќи се уништени во поплавите кои го погодија киргистанскиот град Чолпан-Ата. Локалните власти велат дека во поплавите нема жртви. Градот Чолпан-Ата се наоѓа до езерото Исуккул, што е најголемата туристичка дестинација во земјата. Поплавите уништија ресторани и продавници и му нанесоа штети на бизнисот за време на туристичката сезона.